56-годишен маж пронајден мртов кај гробиштата во Виница, приведени тројца од Република Грција и еден од Битолско. На 28 март во 16 часот и 11 минути во Одделението за внатрешни работи Виница, од итната медицинска помош е пријавено дека во близина на градските гробишта во Виница бил пронајден починат Д.А., 56-годишен, од селото Липец, Виничко. Лекар констатирал смрт, а по наредба на јавен обвинител телото на починатиот е дадено за обдукција. Во врска со настанот, полициски службеници ги лишија од слобода И.Л., 24-годишен, Г.П., 80-годишен, С.Р., 55-годишен, сите од Република Грција, и С.З., 57-годишен, од селото Жабени, Битолско. По превземени мерки и активности од страна на Одделението за внатрешни работи Виница во содејство со Основното јавно обвинителство Кочани, во насока на расчистување на кривично-правниот настан, извршени се претреси во возилата кои лицата ги управувале и во просториите во апартманите во Виница каде тие престојувале. При претресите пронајдени и одземени се четири ловни пушки и околу 800 парчиња ловечка амуниција, како и друг доказен материјал од интерес на истрагата. Против Г.П., 80-годишен, од Грција, ќе биде поднесена кривична пријава по член 123 од Кривичниот законик, а против останатите инволвирани лица во настанот до Основното јавно обвинителство Кочани ќе бидат поднесени соодветни поднесоци.